Денеска во Скопје ќе престојува првиот човек на Европскиот совет Доналд Туск на средба со претседателот Ѓорѓе Иванов. Нова дознава дека Туск ќе му порача на претседателот Иванов да преземе одговорност и според резултатот на изборите да овозможи формирање влада во Македонија. Во 15 часот предвидено е двајцата да дадат изјави за медиумите. Собранието на Македонија денеска ќе ја продолжи конститутивната седница на која се расправа за избор на претседател, заменик на претседател, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања на изборите и именувањата. Пријавени за првата точка, избор на претседател и членови на комисијата, се 51 пратеник за дискусија. Претходните расправи заглавуваа на процедурални забелешки и меѓусебни обвинувања за тоа кој ја кочи седницата. Според резултатите на изборната комисија, од преброени 91,65% од гласовите на претседателските избори во Србија, Александар Вучиќ освоил 55,13%, со што победи во првиот изборен круг. Саша Јанковиќ освоил 16,25, Лука Максимовиќ 9,43, Вук Јеремиќ 5,64 и Воислав Шешељ 4,47% од гласовите. Во синоќешната изјава, актуелниот српски премиер изјави дека со ова граѓаните покажаа дека сакаат да продолжат по европскиот пат.